Сите оние граѓани кои што немаат особена потреба за патување, апелираме да не патуваат во текот на овие неколку денови. Не се препорачува патување во овој период каде што постои комбинација на вакви два ризични фактори, ниски температури и врнежи од снег, кои што може да создадат голоморазици или пак други предизвици кои што го отежнуваат движењето и сообраќајот. Состојбата на земјава е стабилна и во голем дел нормална. Екипите на јавното предпријатие Македонија ПАД се распределени и действуваат на 35 пункта низ државата во расчистувањето на снегот. Исто така, сообраќајната полиција е постојано на терен и го регулира сообраќајот. Да се почитуваат препораките да биде планирано и ограниченото движење, посебно за старите лица кои што тешко се движат, поради студеното време тоа да биде помеѓу 10-11 часот и 16 часот. Сите други обврски кои што не се задолжителни за во овој период да се одложат или тие да ги реализираат некои членови од семејството или пријатели, носење на топла облека, краток престој на отворено, топли напитоци, доколку се има потреба од работни активности на отворено, да се прават на секој 2 часа паузи во затоплени простори.